Советот на општина Росоман денеска ја одржа својата редовна петта седница. Советниците на дневен ред имаа пет точки, а по првата точка го разгледаа предлог буџетот на општина Росоман за 2022. Откако претставникот на секторот финансии даде исцрпно објаснување по повод предлог буџетот, а и одговори на неколку прашања од страна на советниците, тие едногласно го усвоија новиот општински буџет за 2022 во висина од 67 милиони 880 илјади денари, или заедно со дотациите и донациите, конкретно за Основното училиште Пере Тошев и за градинката Праскичка, вкупниот буџет изнесува 118 милиони 275 илјади денари и е за речиси 10 милиони денари повисок од минатогодишниот. Потоа советниците исто така едногласно ја усвоија одлуката за извршување на буџетот на општина Росоман, како и предлог одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на државните службеници за 2022 година во општина Росоман. Четвртата точка исто така помина едногласно, а тоа беше предлог програмата за работа и развој на јавното комунално претпријатие Росоман за 2022 и предлогот финансискиот план на јавното комунално претпријатие Росоман за 2022. На крајот, претседавачот на Советот Ристо Јошев и градоначалникот на општина Росоман Стојан Николов на сите советници, а воедно на сите жители на општина Росоман и пошироко им ги честитаа новогодишните и божикните празници. Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувани членови на Совет, јас би сакал накратко да се заблагодарам на советниците за едногласното донесување на буџетот за 2022 година. Се надевам дека и во иднина сите одлуки ги носиме вака едногласно, конструктивно, заеднички сите ќе работиме во интерес на граѓаните на општина Росоман. Ви благодарам и за амандманите кои што ги поднесовте на буџетот и тоа би било накратко, ви се благодарам на сите за она што го направивме денес. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.